Граѓаните и фирмите кои имаат неплатена радиодифузна такса до 30 јуни годинава треба да извршат плаќање на долговите во најкусо време, бидејќи Управата за јавни приходи ќе отпочне со постапки за присилна наплата. Стои во известувањето кое деновиве беше лиферувано до медиумите и до граѓаните. Освен тоа, на граѓаните и на стопанските субјекти, како обврзници, им се препорачува да не се изложуваат на блокирање на сметки кои создаваат дополнителни трошоци, туку навремено да проверат дали имаат заостанати долгови, односно истите доброволно и на време да ги платат. Од Управата за јавни приходи потсетуваат дека со донесувањето на најавената измена на Законот за укинување на радиодифузна такса, обврзниците имаат законска обврска да ја плаќаат оваа јавна давачка, а за неплатените обврски УJП има законска обврска да ги преземе сите мерки за наплата. Од Управата за јавни приходи објаснуваат како да се провери дали граѓаните имаат заостанати, односно неплатени сметки, при што се напоменува дека со секое решение се доставува известување, односно опомена до обврзникот за заостанатиот долг. Доколку обврзникот сака да се осигура дека нема да биде спроведена присилна наплата, треба да изврши проверка дали плаќањето на радиодифузната такса се регистрирани во УJП или да достави доказ за извршената уплата до надлежната даночна канцеларија. Плаќањето на радиодифузната такса може да се изврши и со Виза, Маестро и Мастеркард без готовинските картички преку интернет, користејќи електронската услуга е-радиодифузна такса.